Се чини дека има многу вистина во гласините дека Порше би можел повторно да понуди бензинска верзија на Макан и покрај тоа што неговата нова генерација е развивана да биде само електрична. Протечените информации кажуваат дека во Ауди интензивно се тестира засега непозната изведба на новиот Q5, во која ентузијастите веднаш го препознаа хит моделот на Порше. Навистина редизајниран според стилските начела на марката и опремен со соодветни погонски групи, Q5 може лесно да помине како Макан, бидејќи и досега двата модела имаат заеднички гени. Со оглед дека новата генерација представена лани есента веќе се опремува со 3-литарски V6 мотор кој развива 367 коњски сили, не би требало да помине многу време за да се прилагоди да го носи амблемот на Порше.